На осмото издание на биеналната изложба на скулптури „Скулптури на новото време 2015“, што е отворена во изложбениот салон на Националната установа Центар за култура „Трајко Прокопиев“, учествуваа 21 скулптор. Биеналната изложба „Скулптури на новото време 2015“ во своето осмо издание ќе го презентира творештвото на академските скулптори од Македонија, со надеж дека континуитетот на овој проект ќе го одржи интересот и вниманието кон случувањата во оваа сфера. Авторите се од повеќе генерации и секој е со свој специфичен пристап и материјал што добро го познава. Тоа одма да ви кажам дека се на некој начин афирмирани скулптори кои излагале и во Република Македонија и вон Република Македонија. Секој од нив има некој материјал со кој работи, кој добро го познава. Значи, тука на оваа изложба можете да видите користење на мермер, користење на метал, комбинирани техники, гипс, дрво, така да скоро сите материјали се во оптек, меѓутоа она што е карактеристично за секој од нив како автор, тоа е, значи, силен, изразен авторски печат, веќе препознатлив на пошироката публика и ликовна критика и на некој начин продолжување на нивната повеќегодишно истражување во оваа област. Изложбата претставува пресек на работата на академските скулптори од повеќе генерации од Македонија и како таква се обидува да ја актуелизира моменталната скулпторска продукција. И јас и сопругата, ова ни е втор пат, иако сега прв пат настапуваме со заедничко дело. Прифатив да тука на некој начин ги изложувам моите ликовни дела, така да кажам. Сега учествувам со една пластика, релјеф, кој носи наслов „Тема“, спаѓа во применетата уметност и е работена за училиште во Белград. Изложбата ќе биде поставена до 29 септември.